Разговаравме со министерот Шапориќ за инвестирање на домашните компании. Воглавно разговаравме за тир зоните, разговаравме и за зоните кои што ги нуди нашата општина. Се надевам дека подобрата соработка со Владата на Република Македонија ќе даде допринос за поголем број на инвестиции во нашата општина. Една таква инвестиција е најавена од страна на фабриката Мак Прогрес, а надеваме дека бирократските процедури ќе ги поедноставиме и ние и законите кои што ги има во Република Македонија и во иднина овие работи ќе можеме многу побрзо и пократко да ги решаваме. Новите мерки содржат повеќе сегменти. Еден од сегментите е да по завршна сметка, оваа компанија веќе има инвестиции во изминатата година, оние компании кои што имаат раст, да добијат дел од инвестираната опрема по завршната сметка и по усвојување на законската регулатива во хали, но исто така и во нови вработувања, и тоа секоја година наредна по поднесување на завршна сметка. Значи, за оние инвестиции кои се веќе пред најава во 2017, а особено очекуваме од 2018 да бидат едно силно охрабрување и кураж за домашни инвестиции, да можат во овој дел, но се разбира и во други мерки, во нови вработувања, особено во, овај, подобро платени работни места.